Почна трката за бруцоши. Факултетите почнаа со автопромоција, па за матурантите организираа отворени денови. Во интерес на идните студенти кои сакаат или имаат интерес за одредени студиски програми на Економскиот факултет, ние организираме отворени денови за запознавање на идните студенти со содржините, односно со студиските програми, лепезата на студиските програми и евентуално покажување нивни интерес за соодветна студиска програма. Од лани Економскиот факултет е со седиште во Кочани, но за да им се излезе во пресрет на сегашните и идни студенти се најавуваат и новини. Може и покрај тоа што не е предвидено конкурсот Штип да се запишуваат, ние даваме можност да имаат можност да ги слушаат предавањата овде, а администрацијата ќе се одвива на тие локации каде што постојат студиските програми. Годинава УГД планира да запише 1500 студенти на 13 факултети со преку 100 студиски програми. Изборот е голем, па оттука отворените денови би требало да им ги олеснат дилемите на матурантите. Отворените денови ќе им помогнат на студентите, на средношколците или идните студенти, да одлучат што е подобро за нив, а што не е, каде можат да успеат, како ќе можат да учат, што се предностите, кои се добрите страни на факултетите и тоа. Тоа ќе ми помогне полесно да одберам кој факултет сакам да се запишам. Ќе видиме што ни нуди факултетот и ако ни одговара да запишеме во тој факултет, какви услови има, што опфаќа програмата за учење. Време да одлучат каде ќе студираат студентите имаат до август, кога започнуваат уписите на факултетите.